она кое што е проектирано за наредниот период е дека секој оној кој уште во 10 месеци ќе роди дете, ќе може да го оствари правото по законот 10 години да се има по 8000 денари месечно, сите што го оствариле веќе правото во изминатите 10 години ќе го користат до нивното завршување, без не им се крати. И третата работа што се случува е дека мерката трето дете продолжува за најсиромашните, затоа што само тие имаат реална потреба од подкрепа. И тоа значи дека ако одредено семејство има 12.500 или во законот утврдено минимална плата како термин, како ќе расте минималната плата, така и приходот ќе расте. Денеска е 12.500 денари, ако имаат приход во семејството од 12.500, ќе може да го остварат правото како по стариот закон 10 години да взимаат по 8.000 денари. Токму затоа по праведно општество правиме во кое што да сите деца треба да имаат еднакво старт и децата од посиромашните семејства, а се трети деца ќе може да добијат еднакво старт во општеството. Колкава ќе биде бројката зависи од поднесените барања, затоа што системот функционира врз основа на барања. Јас ќе можам да ви кажам, да кажеме кога ќе заврши стариот закон, тоа е за 10 месеци од денеска, колку нови поднесени барања ќе имаме во 2020 година во споредба со претходната година. Сѐ ќе биде транспарентно и отворено како и досега и ќе ги споделиме податоците со вас.